Благодарам. Поздрав до гостите од Бугарија. Најнапред сакам да се извинам заради тоа што немав можност вчера да присуствувам на заедничката средба, ама поради лошите временски услови, значи, имав некои активности во Скопје и не можевме да се видиме. Кога треба да кажеме неколку збора, значи, најпрво, генерално добра е практиката за да работиме на прекогранични проекти. Ние со општина Белица имаме изреализирано четири проекти од повиците за прекогранична соработка. Со тоа помогна, значи, и на нашата администрација да на некој начин да знаат како да ги администрира и да ги раководат тие проекти од прекогранична соработка. Кога треба да зборуваме конкретно за проектот за физибилити студија за ски туризам на Царев врв од Македонска каменица, тоа е, значи, за партнер кој што е во нашиот случај е фудбалскиот клуб Каменица САСА. Најнапред подготовката на физибилити студија ни покажа дека навистина може на тој дел од нашата општина да се развива ски туризмот, дека постојат услови кои што веќе е докажано и со факти и научно на овој дел од Осоговските планини и дека општина Македонска каменица покрај рударството, значи, во иднина дека може да се базира и на некакви други дејности, односно развој на туризам. А еден и од проектите кој што веќе е реализиран со средства од ИПА фондовите, тоа е уредување на манастирскиот комплекс Еленец, кој што исто така и едно место потенцијално за развој на туризмот на територијата на нашата општина. Податоците кои што кажуваат дека на Царев врв имаме 225 снежни дена покажува дека можеби условите се многу подобри од многу други места каде што веќе има туристички центри или зимски центри кои што функционираат во континуитет. И сето она кое што како податоци е добиено од истражувањето покажува дека оваа физибилити студија во иднина, доколку се обезбедат финансиски средства, со целосна ангажираност и на општината, но и на сите други фактори и партнери за да може да се изреализира еден таков проект, ќе биде од значење и за регионот, но и за Републиката. Сигурно и значи, нашите партнери од Бугарија со реализацијата на овој проект, на активностите кои што се реализираат на територијата на општина Белица, сигурно и кај нив се добиени определени бенефити од реализацијата на овој проект. За нас е добро што добивме еден добар документ кој што ќе ни биде основа за понатаму да можеме да го тоа навистина и имплементираме. После добивањето на конечната верзија, ние тоа ќе го промовираме и кај нашата агенција за туризам, пред Владата на Република Македонија, пред сите други партнери, во иднина да тражиме начин како можеме и навистина да подготвуваме проектна документација, конкретна, и да можеме навистина периодот кој што е пред нас да заживее еден таков центар на територијата на општина Македонска Каменица. Да не должам многу, заради тоа што со неколку збора треба да поздрават и другите гости. Задоволството беше огромно што, мислам, нашите служби заедно преку нашиот фудбалски клуб, кој што на овој повик е партнер на Народното читалиште од Белица, заради тоа што практично тоа е наше здружение кое што е во делот на спортот во општина Македонска Каменица. Исто беше добро искуство и за нив, надеваме се на определени бенефити за фудбалскиот клуб. Ова искуство за работа на проекти ќе продолжи, а документи што ќе ги добиеме ќе ни бидат основа за понатамошна имплементација на проекти во овој дел. Благодарам.